Четврта плоча. А Шамаш, богот на сонцето, на Гилгамеш му рече: подготви се, со пријателот свој, со Хумбаба да се бориш. Тој е поставен за чувар на Кедровата гора. Низ Кедровата гора пат води до брегот на боговите. Хумбаба ме навреди, затоа одете и убијте го. Гилгамеш речта Божја ја слушна и сите кнезови од народот ги собра. Со Енкиду во дворецот влезе. А Гилгамеш уста отвори и рече: Шамаш не повика, со Хумбаба да се бориме. Мир нека е со вас и со сиот народ. Најстариот меѓу кнезовите градски стана и рече: Шамаш секогаш го заштитуваше својот пријател, сјајниот Гилгамеш. Неговата рака, заштитничка, близу нека е. Страшен е срдитиот чувар на Кедровата гора. Шамаш, почетокот на борбата што го објави, пријателот ти го прати, неповреден да те дочува. Покрај тебе, како штитник нека стои и животот да ти го чува, о кралу. Ти, пастиру наш, од непријателот заштитине. Тој собирното место го напушти, а Гилгамеш на Енкиду му рече: пријателе, во храмот Егалмах може да одиме, кај светата свештеничка. Ајде кај Ришат, мајката господарка. Таа е видовита, судбината и иднината да ни ја предскаже. Нашите чекори нека ги благослови, нека ја положи нашата судбина во силните раци на Богот Сонце. Тие во храмот Егалмах отидоа и светата свештеничка ја сретна, мајката на кралот. Таа сите зборови од сина си ги разбра и рече: Шамаш нека ти биде милостив. Тогаш во собата со свечена одежда влезе, со свет накет се врати, во бела руба завиена, со златни штитови на градите, со тиара на главата, со сад вода во раката. Таа подот го испрска, а потоа по скалите на кулата се качи. Високо горе, под небото слободно, мирисен чад се дигаше. Ги растураше жртвените зрна и кон возвишениот Шамаш рацете ги крена. Зошто на мојот син Гилгамеш срце му даде? Вечен немир зошто му одреди? Ти пак си го допрел. Еве пак на пат далечен се готви. Хумбаба кај што живее. Борба невидена го чека. Непознат пат му предстои. Од денот кога ќе тргне до денот на враќањето, додека во Кедровата гора не стигне, дур не го совлада силниот Хумбаба, додека навредата не ја одмазди и стравот на земјата не го уништи, за сите тие дни, Шамаш, кога за Аја ќе жеднееш, за твојата љубена, од себе таа нека те отврли. Така Аја на Гилгамеш нека те подсетува, во љубовната постела да не те пушти, та срцето да ти биде будно и на него нека мисли додека неповреден не се врати. Така помош од жената на Шамаш измоли. Кон облаците сини миризлив дим кон небото се креваше. Таа слезе, го повика Енкиду и рече: Енкиду, ти силен, ти радост и утеха си ми. Гилгамеш, синот мој, заштити го. На возвишениот Шамаш жртва принеси му. На пат тие тргнаа и на север се упатија. Оддалеку брегот на светот го догледаа, домот на боговите. Натаму патот до Кедровата гора ги водеше. Оддалеку го догледаа Хамбабиниот чувар на гората, тој во пресрет им тргна. Телото му беше облечено во 7 маѓесни наметки. 6 од нив премести така што долните горе излегоа. Како див бикот без зазбивтан, дотрча и со глас страшен крикна: Дојдете, на јастребите ќе ве фрлам да ве парчосаат. Но Шамаш, богот на сонцето, ги заштити. Моќта на маѓесните наметки ја уништи. Нинип, богот на војските, сила во рацете им даде, та тие джинот го убија. Хамбабиниот чувар на гората. Енкиду уста отвори и вака на Гилгамеш му рече: Пријателе драг, натаму в гора да не одиме. Во незината темнина да не влегуваме. Нозете ми како фатени, раката ми е в кочанета. Гилгамеш на Енкиду му рече: Не биди страшлив, пријателе мој, не биди страшлив, не плаши се.
Ние мора напред да одиме, лице в лице со Хумбаба да се видиме. Нели му го убивме чуварот на гората? Зар двајцата в борба не сме вешти? Напред, кон брегот на боговите, во Шамаш, верба имај и не плаши се. Вкочанетоста на раката ќе исчезне. Сила собери, на слабоста противи се. Ајде, заедно ќе се бориме. Богот на сонцето ни е пријател. Тој во борба не праќа. Смртта заборавија. Тогаш ужас не ќе те обзема. Во гората внимателно да одиме. На сите страни да се обзираме, силниот да не фати. Богот што те заштити во скорашната борба и сега нека те заштити. Сите краишта на земјата нашите имиња ќе ги слават. Тие по патот продолжија и од Кедровата гора стигнаа. Устите им занемеа и молчејќи застанаа.